Господине Заев, не ја злоупотребувајте темата со македонскиот јазик, тоа може да ве чини членство во НАТО и во Европската унија. Ова е предупредувањето до македонскиот премиер кој денеска преку Facebook стигна од вице-премиерот за безбедност и министер за одбрана на Бугарија, Красимир Каракачанов. Лидерот на ВМРО Бугарско национално движење искористи изјавата на Заев дадена пред една недела дека со преспанскиот договор се потврдува постоењето на македонскиот јазик и никој нема право тоа да го оспорува, за да му посочи дека македонскиот јазик не постои и оти нема да дозволи тајно воведување на македонскиот јазик. Македонскиот јазик, кој не е признаен од никого како официјален јазик, не може да се смета за таков на целата територија на Северна Македонија. Северна Македонија е географско име, кое вклучува и територија на Република Бугарија. Заево тој контекст, утре може да побара употреба, целосно идентичниот бугарски диалект да биде изучуван како официјален јазик и кај нас, што е недозволиво и провокација. Каракачанов во текстот остро напаѓа работата на заедничката македонско-бугарска комисија за историски прашања. За неа вели дека таа не работи во полза на историската вистина, при што го оценува поднесувањето од македонска страна на список на бугарски учебници кои содржат националистички, ревашистички, авторитарни текстови кон Македонија како агресивно и дрско. Каракачанов е на став дека под таков притисок од македонска страна комисијата нема да може да ги заштити бугарските интереси. Ако биде усвоен и еден невистинит историски факт, ако дури еден историски факт биде заменет, ќе побарам категорична позиција од страна на државата, кандидатурата на Македонија за НАТО и ЕУ да не биде поддржана. Лидерот на десничарската ВМРО-БНД притовили дека нема да прифатат луѓе со обратно читање на историјата да влезат во НАТО и во Европската унија на грбот и на сметка на Бугарија, уште помалку тајно воведување на македонскиот јазик. Инаку бугарската министерка за надворешни работи вчера изјави дека комисијата формирана по договорот за добрососедство досега имала три состаноци и оти имало притисок од македонска страна за историските прашања, но оти Бугарија нема комплекси и изјави оти треба да ги учиме нашите луѓе на вистината. Изјавата на Заев околу македонскиот јазик и неговото изучување во Грција претходно предизвика бура од реакции во Грција, при што поранешниот шеф на грчката дипломатија Никос Кодзијас рече дека да бил се уште министер ќе го потегнал за уши на сите начини и од НАТО и од Европската унија и од Нимиц, а грчките медиуми објавија информација дека Грција со анекс на преспанскиот договор ќе бара да се додефинира ова прашање.